Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку институциите кои што ги предводи, е посветена на надминување на последиците од енергетската криза и заштита на економскиот стандард на граѓаните, особено на ранливите категории. Објавен е јавен оглас за доделување на финансиска поддршка на лицата со ниски примања во 2022 година, за која што се обезбедени 60 милиони денари. Со оваа поддршка, месечната сметка за потрошена електрична енергија се намалува за 600 до 800 денари. На јавниот повик може да се пријават сите чии редовни месечни примања во домаќинството не го надминуваат нето приходот од 30.000 денари. И тоа, за самец до 15.194 денари, за домаќинство со два члена до 18.000 денари, за домаќинство со три члена до 21.000 денари, за домаќинство со четири члена до 25.000 денари и за домаќинство со пет и повеќе членови до 30.000 денари. Финансиската поддршка се доделува на месечно ниво по корисник во времетрање од 12 месеци. Проценките се дека со оваа мерка ќе се опфатат над 7500 домаќинства, а повикот на Министерството за економија е отворен 30 дена. Ги повикуваме сите граѓани кои ги исполнуваат условите да се пријават за да добијат субвенционирање на сметките за електрична енергија. Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија постојано презема мерки за надминување на сите предизвици од енергетската криза, за заштита на стандардот на домаќинствата и поддршка за стопанството. Во тек е подготовка на нови антикризни мерки кои ќе дадат силен поттик за компаниите и ќе бидат поддршка за семејните буџети на граѓаните. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е тука за да им помогне на граѓаните, на компаниите и во оваа енергетска криза, како што им помагаше и во текот на пандемијата. Ви благодарам.